Продолжува серијалот на разговори со деканите и продеканите на Универзитетот Гоце Делчев, на факултетите при Универзитетот. Денеска чест ми е да го најавам гостинат во моето студио, во студиото на Универзитетска телевизија. Тоа е професор доктор Јована Нанијев, декан на Правниот факултет при УГД. Декане, добро дојдовте. Добро ве најавам. Ке зборуваме за Правниот факултет. Редовно секоја година имаме представување со цел да го доближиме Правниот факултет и сите останати факултети до самите студенти, потенцијални и актуелни. Генерално, што опфаќа Правниот факултет, иако мислам дека на повеќето им е јасно, меѓутоа што според вас е она што треба да го знаат идните актуелни студенти? Правниот факултет е еден од првите факултети при основањето на Универзитетот Гоце Делчев, односно постоиме 9 години и имаме неколку студиски програми, доминантно, нели, тежиш на студиска програма се правните студии, понатаму имаме новинарство и односи со јавноста и применета политика и дипломатија. Тоа се студии на прв циклус на студии, а на вториот циклус ги имаме правосудна насока, јавна администрација, применета политика и дипломатија и две студиски програми кои се во доменот на новинарството и менеджирањето со медиумите. Сигурно дека најголем интерес има за правните студии, предпоставувам. Да, но овде не би ги исклучил и двете студиски програми кои што така примамуваат студенти со својата атрактивност и иновативност. Во кои градови сте дисперзирани? Имаме студиски програми овде во Штип, но имаме и во Струмица, каде што ги имаме правните студии, и во Скопје, каде што имаме паралелно со студиската програма овде во Штип на новинарство односи со јавност, имаме и во Скопје. Има ли некои новини кои што треба да ги знаат студентите се од оваа година за факултетот? Новина е тоа што оваа година се поинтензивно работиме на доближување на студентите кон праксата, односно тие имаат можност за посета на судови, понатаму јавната администрација. Колегите кои што студираат новинарство имаат можност за пракса токму овде, нели, во телевизијата, во радиото, во издавачката дејност. Понатаму колегите кои се во Скопје исто така имаат посета во националните медиумски куќи. Исто така имаме поинтензивна соработка со стручњаците од пракса кои што доаѓаат во рамките на факултетот да реализираат настава, односно практична настава. И исто така би сакал да истакнам дека многу интензивно ја користиме симулираната судница, каде што се реализираат и надпревари за симулирано судење, но и практична настава, односно клиничка програма по предметите како што се казано процесно право и граѓанско процесно право. Оние кои што можеби не знаат со што ќе се соочат, што значи ова симулирана судница за студентите? Тоа значи дека тие може да учат буквално во една реална ситуација како се одвива еден судски процес, односно имаме многу современа судница со современа електронска опрема каде што се врши снимање на целото судење и они се ставаат во улога. Значи тоа е идејата да играат улоги на суди, понатаму на тужени, на тужители и така натаму. Тоа значи дека во иднина кој ќе идат во судница веќе секој им е веќе да бидат, да, веќе да бидат спремни и тоа е предност така и нас, бидејќи во рамките на наставниот кадар имаме и луѓе кои што се вработени во рамките на правосудниот систем, односно суди и јавни обвинители. Можемо да забележам дека во последно време се организираат се почесто некакви дебати и работилници кои што ги правите во рамките на вашиот факултет. Ги вклучувате ли тука студентите и која е целта на овие активности? Студентите интензивно се вклучени во сите истражувања кои што ние ги правиме. Конкретно, набљудувачката мисија на ОПСЕ и оваа година и минатата година поддржуваат активности кои што се однесуваат на говорот на омраза, на недискриминацијата, заштитата на човековите права, каде што се вклучени студентите, понатаму дебатни активности. Оно што јас би сакал да го истакнам е дека оваа година ќе организираме потполно бесплатна летна школа за студентите, еднонеделна, која што ќе се реализира во Охрид, во соработка со Државниот универзитет Тетово и повторно
Подршката имаме од наведувачката мисија на Обсе во Скопје и би сакал да истакнам дека... На кои теми летната школа? А летната школа е во доменот на човековите права и во доменот на кривичното право. Така, тоа е веројатно дел од праксата која што имаат студентите. Она, она размена која што исто така е може би битна да истакнем, имате ли соработка со други институции, освен Обсе, соработка со други факултети надвор од државата? Значи, нашите студенти ќе имаат прекрасната можност за еден млад човек во текот на своето студирање преку Еразмус програмата и преку билатералните програми кои што се помеѓу Република Македонија и одделни земји, да отидат на неколку месеци или на еден семестар потполно, бесплатно, потенцирам, студиски престој на вострански универзитет. И дополнително на тоа, кога ќе се вратат во Република Македонија, односно на нашиот универзитет, кредитите кои што ќе ги добијат таму и оценките кои што ќе ги добијат, тие директно се трансформираат, односно имаме тој трансфер на кредити и на оценки кај нас. Така да, тоа е прекрасна можност понатаму и за нивен квалитетен кариерен развој, но и за полесно вработување. Има ли интерес за Еразмус програмата? Да, да, има интерес, имаме ние многу квалитетно искуство во тој дел, имаме многу студенти кои што ја искористеле оваа програма и она што јас себе би сакала да го истакнам е што имавме студенти кои што дојдоа и кај нас, односно го препознаа нашиот факултет за да престојуваат овде еден семестар, тоа беа студенти од Полска, имаме студент од Литванија, имаме студент од Бугарија, очекуваме студенти од Хрватска и тоа е доказ дека и нашиот факултет е кредибилна институција која што ја препознаваат студентите од другите држави. Интересно е тоа што ги организирате ораторските средби или ораторската вечер, како што ја нарекувате, и оваа година многу наскоро ќе се случува во рамките на прославувањето на патројниот празник. Интересно е што ова веќе станува традиција, препознаваат ли студентите како еден вреден настан да го искажат своето мислење, својот став овде? Да, значи, тоа е еден од нашите активности кои што уште од самото формирање на факултетот се отпочнати и се поинтензивно и поинтензивно се реализираат. Поинтензивно бидејќи со еден тим на ентузијасти се формираше тој ораторски клуб и се вклучени овде студентите бидејќи тие вежбаат говорништво, вежбаат модели на аргументација, правниот факултет секогаш се залагам да биде местото каде што ќе дојде до израз слободата на изразувањето, а не може ние да зборуваме за правник или пак за еден новинар или за еден политиколог доколку ја нема развиено свеста за она што значи слобода на изразувањето. И тоа е празник, јас ќе кажам еден од празниците на нашиот факултет да се слушнат брилијантни говори. Така, минатата година имаше наистина едни интересни говори кои што привлекува и вака пошироко внимание меѓу луѓето. Оно што сигурно ги интересира студентите се можностите за стипендии. Универзитетот ја нуди оваа можност. Како е со вашиот факултет? Има ли можности со работки со бизнис заедницата? Стипендии се добиваат од самиот универзитет Гоце Делчев. Тие 500 стипендии за кои што може да аплицираат и нашите најдобри студенти. Понатаму, нашите студенти имаат можност за добивање на програми кои што пред се се во доменот еве на човековите права, во доменот на европските интеграции. Значи, посебни фондови, фондации ја поддржуваат таа активност. Бизнис заедницата пред се станува збор, значи, за неколку финансиски институции во Република Македонија кои што ги стипендираат добрите студенти во доменот на правото кое се однесува на банкарското работење и деловното право. Ме интересира за правниците, оние кои што се на новинарство, ним вратите им се отворени во универзитетска телевизија, радио, вестниците или на веб-сајтовите, тие можат да реализираат пракса овде, меѓутоа дел од нив имаат интерес и на медиум и надвор. Ме интересира за правниците каде, во кои институции тие поминуваат својата пракса. Правниците, зависно во која година, нели на студии станува збор, интензивно. Тоа е традиција веќе кај нас да студентите имаат посета на Уставниот суд, на Собранието на Република Македонија, понатаму на Управниот суд, во казано поправните установи,
тоа се оние неку серијална посети, но тие се често присутни на судења во основните судови, понатаму имаат пракса во нотарски канцелари, во адвокатски канцелари, канцелари на извршители, имаат посета во единици на локална самоуправа, значи ја имаат таа перманентна соработка и можност да ја препознаат својата нели идна професија како правници. Имате ли фидбек како се снаѓаат на пазарот на труд со оглед на тоа дека веќе излезе една генерација или две? Да, имаме повеќе генерации кои што се излезени и сликата на нашиот факултет се всушност нашите дипломирани студенти и нашите магистранти. И јас сум горд да споменам дека голем дел од наши студенти кои што имаат дипломирано, имаат положено прво студен испит, имаат отворено своја адвокатска канцеларија и тие се успешни адвокати. Имаме колеги кои што се соработници во адвокатски канцелари, нотарски канцелари, извршители, колеги кои што работат во јавната администрација, колеги кои работат во меѓународни организации и она што јас би сакал да го истакнам е што имаме колеги кои што имаат најдено своја работа и во меѓународни организации надвор од Република Македонија. Значи тоа е сепак еве за пофалба за тие колеги, тоа е нашата гордост. Чисто влада е нели стереотип дека има премногу управници, меѓутоа очигледно дека пазарот на труд има потреба од тоа. Тоа е така наречена конјуктурна професија, односно доколку еден правник инвестира во своето знаење како и секоја нели друга професија и доколку инвестира со јазик, тој јас би рекол има гарантирана работа, бидејќи не е можно да ние зборуваме за странска инвестиција, таа странска инвестиција да не има правна поддршка од квалитетен правник. Гарантирам дека секој квалитетен правник ќе си најде квалитетна работа и ќе биде успешен професионалец. Тоа не би рекол дека може би е така, но еве ќе соснам да кажам, јас го тврдам тоа. Така, можеме да проговориме и за вториот и третиот циклус на студии кои што се активни на вашиот факултет, каков е интересот овде, кои се студиските програми кои што се активни? Имаме двогодишни и едногодишни студиски програми. Двогодишните се наменети за студентите кои имаат трогодишно до дипломско образование, односно 180 кредити, а оние кои што се со 60 кредити се наменети за студентите кои што имаат дипломирано со 240 кредити, односно по тој стар систем со 4 годишно до дипломско образование. Имаме голем интерес, бидејќи нашиот факултет овозможува полагање на испити кои што се едносеместрални, тоа овозможува поинтензивно студирање. И оно што еве би посочил дека интересот е поголем во сферата на правосудството, односно правосудната насока, но голем е интересот и за двете останати насоки, со тоа што имаме кандидати и од јавната администрација, имаме кандидати и од нели професионалци кои што работат во сферата на политиката, професионалци кои што се во доменот на медиумите. Интересот е забележителен, значаен и оно што јас би го потенцирал е дека сме веќе во постапка на акредитација на нови студиски програми и би потенцирал дека од оваа година стартуваше и третиот циклус на студии кој што е во доменот на политичките системи. Тема само една насока. Една насока, да, една насока и засега таа бројот на слободни места е пополнет комплетно. Оно што сакав да ве прашаме во односот на истражувањата, како стои правниот факултет во оваа насока, мислам се прават ли значителни истражувања кои што би можеле да направат поместување во правната наука или во политичката наука, или пак можеме да очекуваме во иднина некои вакви слични проекти? За среќа нашиот факултет бележи кадровски развој, односно имаме голем број на колеги кои што претходно беа асистенти, веќе стана наставници, односно доценти. Нашите катедри се зајакнати со тоа што и истражувањата веќе се насочени кон различни полиња од правото, односно тековно имаме истражување кое се
однесува во сферата на деловното право и имаме истражување кое се однесува на единиците на локалната самоуправа од овој источен плански регион. И правниот факултет на ваков начин може да се препознае како партнер на бизнис заедницата, како партнер на јавната администрација, на единиците на локалната самоуправа преку сознанијата кои доаѓаат преку овие истражувања да даде свој придонес, односно да не бидеме како оно што значи наука заради наука, односно наука ради наука, туку ние да зборуваме за наука за во функција на еден општествен и економски развој. И покрај ова би потенцирал дека голем дел од нашите колеги работат одредени индивидуални истражувања кои што на крај нели резултираат со научни трудови и публикации. Тоа е активност која што бележи развој и јас се гледам цврстината на нашата иднина токму во тоа. Дека не ви благодарам за разговорот и посакувам многу успех. Благодарам и на вас.